се обидоја насилно да ги одземат печатите од претседателите на општинските организации, за кои може да се одговара кривично за да одземете печат од политичката партија, меѓутоа печатите се сите тука денес кај нас, од сите општински организации, се обидоа да направат злоупотреба на печатите и да удрат печати на списоците кои ги покажуваа минатата недела. Значи, партијата има 60 општински организации. Напоменувам, пет од нив се обидоа да направат злоупотреба, за кои мислам и на претходната пресконференција кажав, повик до јавното обвинителство за да поднесе постапка против крадење на печатите на една политичка партија. Колку се украдени? Пет. Пет. А ние ги прогласивме за нелегитимни на првото централно собрание во март месец, кога почувствувавме дека тие работат против интересите на политичката партија. А на нивниот список покажуваат печати повеќе, значи е злоупотребено удирањето на печати на хартијата која ја покажуваа во Холидеј Ин.